Моето работно место е на улица. Тука научив како се станува прв. Некогаш книгите се како вино. Колку постари, толку подобри. Убаво е кога мириса на ново, ама убаво е кога знаеш дека некој ги вртал страниците и пред тебе, и дека пред тебе некој пролевал солзи. Некогаш е природно е да посакаш и да нурнеш во светскиот хит, ама некогаш среде правливи корици спие ремек дело и чека да се разбуди. Ново си е ново, ама... Може и поинако.